да го парафразирам Конески кој рекол, јазикот, чувајте го јазикот, јазикот е наша татковина. Видите, во овие простори живеат над 200.000 македонци. Само во Белград има, не има негде околу 80.000 македонци. За жал, повеќе од 30 години, а со заминувањето на Радомир Иванович, академикот и на Македонија и на Црна Гора, се згасна и ова и последната надеж дека ќе постои катедра за македонски јазик. Да имаме катедра за македонски јазик е навистина не само битно за нас кои сме овде, него и за поколенијата кои треба да го знаат и да го почитуваат и својот јазик, затоа што врските меѓу Србија и Македонија се навистина многу чврсти и од заеднички интерес, зашто двете култури се сублимативни. И јас како писател на двојдомните писатели овде во Србија, сакам да изразам желба да што поскоро овде оформиме катедра за македонски јазик, зашто со тоа ќе ги сочуваме можностите да сите млади кои идат зад нас можат да си го учат и да си го почитуваат својот јазик. Овде имавме едно време 30 и нешто илјади млади кои во еден период го изучува јазикот, македонски јазик. Сега немаме ништо. Значи, ние сме овде буквално апелираме со години да го оформиме тој проблем, да го решиме, но за жал не, во Македонија изгледа немаат доволно желба, нити сакат да го решат, нити сакат да го сватат нашиот проблем овде. А од кои причини тоа не ми е јасно, но се надевам дека наскоро пак ќе имаме овде лекторат за и катедра за македонски јазик. Губиме многу, навистина, зашто јазикот или културата е не поврзува на сите полиња. Се вика дека, значи, народ кој нема култура нема ни идентитет. За жал, лекторат на македонски јазик имаат многу земји во кои нема толку македонци, а овде, во Србија, во која живеат еден огромен број на македонци, нема лекторат. Тоа е навистина нешто што јас не можам да го разберам, а се надевам дека овој апел што го упатуваме овде од овај простор, ќе го чујат оние кои можат да го решат и се надевам дека ќе го решат. Сето ова е поврзано и со тоа дека тие луѓе кои ќе го изучуваат јазикот, ќе бидат способни да сите оние важни или битни дела кои се на еден јазик го преведуваат на други, значи од македонски на српски и српски на македонски, така да ќе обогатуваат и една и друга култура. А од други аспект, со формирањето на лектора за македонски јазик, ни овде му даваме, значи, јасна, му даваме дознаење дека македонскиот јазик е жив, ќе живе и мора така да биде. Мене ми е многу драго што и чест ми е најнапред што имам можност да го изразам своето мислење по тоа прашање. Некој ќе се запраша како инженер, со инженерски ум, по што сум повикан да разговараме за тоа. Меѓутоа, како член на македонската заедница во Србија, сметам дека е голем минус што не постои македонски лекторат во Србија. Ако во Србија живеат повеќе од 100.000 македонци, во Белград може да би 50-80, не е ни важно колку, кога год да сме, нас ни е потребна тој лекторат. Потребен е не само на македонците, него и србите. Ние сме братски народи, имаме добра соработка, имаме размена на секој ниво и не знам зашто да не се потрудиме да размениме и тие сознанија за нашиот јазик пред се.
Вечерва е добра можност да се разговара за тоа, мислам, и пригоден момент, затоа што вечерва чеснуваме годишница на Свети Климент Охридски, просветител словенски, припаѓа на сите народи. И штета е да ние македонците во Србија немаме лекторат. Јас се придружувам како еден член на таа заедница, еден, да кажам, корисник на македонскиот јазик, кој што го гаје не само од заборав, али и со својот инженерски ум, што би рекол, чувствувам потреба да гласно го поддржам таа иницијатива, бидејќи повеќе од 20 или 30 години, веќе не можам ни да се присетам, македонците немаме лекторат во Србија, недопустиво. Сигурно да е тоа велики бенефит ако дојде до тога да се оно што јесте била сјајна пракса, дакте постојање лектората у Београду и Новом Саду. Дакле, кад би се то сад урадило на прави начин, зановило, кад би се обезбедили људи кои могу то да раде, ти наши образовне везе би биле много чршће и ја сам сасвим уверен да би доста људи и у Македонији, младих људи и овде у Србији било заинтересовано да изучавају dakle jezik i da imaju mogućnost da preko ljudi koji su, da kažem, iz struke da realizuju taj svoj obrazovni proces, nameru svoju obrazovnu. Valjalo bi se prisjetiti da je ta praksa bila utemeljena preko imena Hrista Jorjevskog i evo, nedavno, pre 10-15 dana, upokojenog akademika Radomira Ivanovića. To je, dok jeste bio njihov posao, fino funkcionisalo. I ja se nadam, uveren sam da ima dovoljno želje i dovoljno pameti, ako mogu tako da kažem, da se taj odnos ponovo uspostavi i da obrazovne institucije koje se bave time, da pronađu način da se krene dalje. A znate šta, reč nas vezuje, a kako ćemo do nje doći ako ne priđemo ovako jednoj vrsti međusobnog obrazovanja, dopunjavanja. U ostalom, nismo li evo do koliko juče bili i sad smo, naravno, treba to na tome naročito insistirati, bratski narodi. Da je Makedonija i ovim nemilim vremenima i Srbija nisu imale neke sporove koji bi kompromitovali ovo o čemu sada govorimo. Dakle, mislim da i u tom nekom daljem našem zbližavanju ili povezivanju onih silom prekinutih niti, da bi jedan ovakav pristup značio vrlo značajan korak napred. Мислам дека е недозволиво во Белград, во соседна Република Србија, да нема лекторат за македонски јазик. Кога ова го велам, имам предвид повеќе нешта. Прво, во Белград, и не само во Белград, туку во Република Србија, има голем број на македонци и селеници, посебно млади луѓе од поновите генерации, кои што и да сакаат, не можат правилно да го изучуваат македонскиот јазик. Тоа е првиот момент. Вториот момент, мислам дека исто така е недозволиво. Кога веќе имаме лекторати во многу други држави и во многу други градови, да немаме овде, во Белград, во соседна Србија, лекторат, затоа што нашите јазици се мощне близки и сродни, но исто така и нашите литератури и култури. И замислете, денеска, во 21-иот век, кога се инсистира на чистотата на македонскиот јазик
и македонското писмо, би рекол пошироко, и на македонската култивираност и писменост, да немаме стручни лица во соседна Србија, кои што правилно, стручно и научно ќе го владеат македонскиот јазик, ќе се грижат за него и ќе го пренесуваат на идните генерации. Децата на нашите иселеници се помалку, за жал, ќе го говорат и ќе го применуваат, односно ќе пишуваат на македонски јазик, доколку ние од Република Македонија не се погрижиме тоа и да им го возможиме, бидејќи не само декларативно, мислам дека е крајно време тоа да се реши на системски, значи на еден систематски начин, и за тоа не треба да се одвојат големи средства, напротив, мислам дека треба да се започне со еден лектор на филолошкиот факултет при Универзитетот во Белград, кој што подоцна се разбира таа своја мисија, ќе ја прошири и на другите универзитети, мислам на Нови Сад и мислам на Ниш. Мислам дека Република Македонија меѓу првите приоритетни нешта треба да го стави отворањето на лекторатот во Белград, во Србија, каде што, да не заборавиме, сме го имале и за жал сега, односно не сега, туку неколку децении веќе го немаме овој лекторат. Посакувам ден поскоро, како што сме имале тука лекторат, кој го раководел професорот Христо Георгиевски, исто така како што сме имале лекторат и во Нови Сад, кој го раководел академикот Радомир Ивановиќ, повторно во наредната 2023 година конечно да се пофалиме и да бидеме сериозни со отворање на лекторат во Белград, во соседна Србија.